Отворена општина за соработка со пензионерите и за решавање на нивните проблеми вети кандидатот за градоначалник на Делчево од СДСМ Горан Трајковски на денешната средба со пензионерите, на која присуствуваше и пратеничката од Делчево Мира Стојчевска. Сретнав со пензионерите за да ги слушнам нивните проблеми досегашни, за да слушнам какви се нивните идеи за понатамошната соработка со локалната самоуправа, како и со централната власт преку нашиот пратеник овде Мира Стојчевска, значи за сите проблеми што ги тиштат да можеме да наоѓаме заедничко решение. Се договоривме со нив за да има стално средби, значи со идниот градоначалник кој ќе биде, кој ќе го избере народот, тие да си ги бараат нивните права. На средбата пензионерите истакнаа дека најголем проблем се просторните услови на Делчевското здружение, па за да го решат тие сами инвестирале 1 милион денари, но останува уште да се набави инвентар со што 2800 пензионери од Делчево ќе имаат каде да го поминуваат слободното време. Ние сме веќе пред крај на пуштање на доле, добиеме просторот на користење, инаку тука се уведува и билијардо и карти, тука е стварно тесен проблем. Сега ќе се преселиме за неколку време. Трајковски им вети на пензионерите дека ќе им помогне во доопремување на новите простории, но и дека во соработка со централната власт ќе издејствува средства и за реконструкција на зградата каде што живеат пензионери со ниски примања.